Ете, време е за нашата гостинка која вие најавив пред отприлика половина час и моето големо задоволство го споделувам заедно со сите вас, бидејќи не само што ќе говориме за нашиот убав јазик на овој голем празник Свети Кирил и Методи, денот на просветните работници, денот на сесловенските просветители, туку ќе говориме и со една прекрасна дама, жена инспирација, македонист, жена која неуморно работи на многу проекти, иако скромно за себе вели јас сум само учител. Татјана Алексич, добре ни дојдовте во утринската на Алфа. Добро утро, добро ве најдов, благодарам за убавата најава. Вашата скромност би рекла вашата најсилна страна и позади таа ваша скромност се крие толку една силна жена, инспиративна и секогаш подготвена да биде поддршка на многу други жени, да биде поддршка на многу ученици во онаа специфична возраст во која вие долги генерации имате испратено, така нели? Како се носите со тоа и дали повеќе девојчињата или машките бараат вашата поддршка? Само прво да ја искористам можноста да го честитам убавиот празник на гледачите на ТВ Алфа, 24 мај, еден буквално сесловенски, обединувачки, космополитски празник кој не потсетува секоја година колку е битна моќта на јазикот, битноста на мисионерството, на дипломатијата и се она што се случувало во 9 век, кога нели се појавиле светите просветители Кирил и Методи да ја измислат глаголицата, првата азбука и да го преведат Светото писмо Библија на еден разбирлив јазик за широките неписмени стари словени. Инаку, учителската работа, што ме прашавте, е света работа, света мисија. Оно исто што се случувало во минатото, треба да се повторува и сега добрите страни. А тоа е мисионерството на една учителка. Буквално ја треба истата моќна дипломатија да допреш до овие наши деца, да се прилагодиш на нивната визија за нивниот светоглед, инаку постојано ќе доцнеме и ќе се заробиме во некој наш свет дека нашето време било подобро, дека во наше време било вака така и тогаш стануваме робови и себични сме кон овие наши деца кои се затекнаа во едно време кое е доста турбулентно за нив и понекогаш се шегувам со родителите, вам бидете срекни што доаѓаат во училиште, не само што не учат, туку ете што доаѓаат, стануваат и одат во школа, па задолжително ќе ми кажат и затоа мора да одат. Така, прекрасно, Тања. Јазикот е жива материја. Колку е подложен на промени, колку се трудиме, се трудите да се зачува автентичниот литературен македонски јазик. Еве пред малку погледнавме еден цел долг прилог, би рекла една кратка емисија на тоа како македонците во дијаспората се трудат нивните деца да го научат мајчиниот јазик, колку кај нас се негува истиот во образованието, во институциите, еве кај нас на медиумите, дали тука имаме се уште шанси да си го зачуваме јазикот или полека дозволуваме да се менува на полошо? Јазикот е светост и треба да се чува и да се негува, законска облигација. Тоа е уставотворен државен јазик уште од 5 мај 1945 година кога нели се потпишува кодификацијата. И треба да внимаваме сите, значи ние како наставен кадар и вие во медиумите и сите баш онака со заеднички сили, затоа што без јазик буквално човекот е неспособен да комуницира, да разговара, а најубавиот јазик е оној јазик, разбирливиот јазик, со кој што може сите да те разберат. Ние сме наклонети во последно време да користиме странски зборови, англонизми, еве се информатички јазик. Да речем и тој сленг и жаргон не се толку како што ги сметаме дека се опасни да ни го уништат јазикот ако држиш. Многу е битно каде го говориш тој јазик. Секако дека децата во обичната комуникација ќе си користат свој јазик, нели, некој сленг, жаргон или ако одат во дискотека не може да зборуваат литературно. Нели, јас се шегувам, некојаш се ни таа гужва во дискотеки, сега да му кажеш извини момче, помести се малку надесно да поминам да си нарачам еден пијалак, нели ќе ми сега збори, ај тргај се батка да погледне така. Така што има нели моменти, тоа е во ред, исто како дрес кодот, нели, начинот на облекување, стилот, каде како ќе се облечеш во емисија или во школа или во парк или било каде. Така и со јазикот, меѓутоа на државно ниво, јавните гласила секако дека мора да се внимава на јазичките норми, на изборот на јазични единици, да се чита македонска литература, да се кај младите генерации да се поправи
култот кон македонскиот јазик и кон македонските писатели, затоа што влада една проекција дека први треба да се научат странските јазици, па ете сакат повеќе да ги читаат странските автори и тогаш е на нас задачата огромна да им го покажеме, да им го раскажеме, тој макотрпен пат на македонскиот јазик, неговата генеза, почнувајќи уште од 9 век, како јазик кој бил во рамките на старите јазици, јужнословенската група, па сета она голгота која поменувале нашите предци, нели, печатарството, просветителството, учебникарството, па појавата на првите писатели, првата македонска драма, првите песни со уметничка вредност на Константин Миладинов, до денешните современи писатели, е навистина еден макотрпен пат и треба да имаат еден почит, основен почит кон тежината. Многу полесно е било на европејците, кога правиме споредба просветителството во Европа и просветителството во Македонија, за да пишуваат романи, филозофски дела, време, нели, просветителството во Европа, експанзија на наука, Џон Лок, Дени Дидро, енциклопедистите, Жан-Жак Русо, и сега ќе се појави Волтер да го пишува Кандид, еден совршен филозофски роман. За тоа време нашите преведуваат библиски мотиви, пишуваат, нели, преведувачи, препишувачи, меѓутоа го прават тоа на народен јазик под страшна цензура. Јордан Хаджи Константинов Джинот губи око и продолжува да пишува. Тоа е грандиозноста, тоа е големината, без оглед што нивните дела немаат уметничка вредност. Уметност е во такво време да си го задржиш јазикот, љубовта кон јазикот и да оставиш нешто на идните генерации. Една негова песна која е дидактичка, труд ми името е чиста филозофија, која ќе размислиш, кога трите девојки кои убаво поеха и играеха, ја одбра трудолюбивата. Трудолюбивоста како највисока човечка доблест, затоа што без трудолюбие нема ни љубов, нема ни мудрост. Ни талент. Така е. Да, прекрасно го кажавте сето ова. Пред некој ден чинам дека забележав и прочитав некаде дека во гимназијата каде што предавате македонски јазик имавте отворен ден, така е, каде може да се стекнат со многу информации сите заинтересирани што нуди гимназијата. Од друга страна, пак пред неколку месеци и на нашиот медиум, а и на сите останати медиуми, можевме да проследиме една за мене поразителна информација колку малку матуранти се охрабрија да се запишат да студираат македонски јазик на последниот циклус уписен. Не знам каква ќе биде оваа година. Што мислите, зошто е неатрактивен за младите луѓе македонскиот јазик како иден избор за професија? Корчагиновци се потрудија да ги отворат вратите на Корчагин на еден отворен ден, каде што сите наставници, буквално сите, презентираат дел од своите наставни содржини. Драмската секција исто во свечената сала прикажа дел од хуманитарниот проект кој го правиме за Марко, за наш ученик. И еве користам постојано медиумска прилика да апелирам дека го очекуваме датумот за повторната поставување на сцена на представата, чекајќи го во Македонскиот народен театар, и директорката Симона Огриновски, целиот тим кои навистина беа баш онака наклонети да не прифатат, за да можеме да собереме повторна сума и да ги предизвикам на еден така буквално хуман двобој, луѓе со добро, со широко срце, прави витези, за да собереме повеќе средства за наш Марко. А што се однесува до катедрата за македонски јазик, тоа е пораз на државно ниво. Државата мора да го заштити. Тоа е метафора на државата. Катедрата за македонски јазик мора да најде начин да се вработуваат тие млади луѓе, за да може да привлече на крајот на криштата. Секој се запишува на факултет со кој што може да се продаде на пазарот на трудот, колку и да звучи брутално. Изборот е индивидуален. Бараат работа тие деца, така што мора да се заштитат студентите, за да има се повеќе студенти. Порано преку 100 студенти се запишуваа на катедрата по македонски јазик, минатата година 16 и тоа се собраа 16 од оние дисперзивни факултети, што е поразителна цифра, кај што мора стратегија. Ние постојано дрве и камења по на Југославија, меѓутоа Југославија имаше стратегија да се долгорочна за сите републики. Кои кадри ќе бидат дефицитарни за 10, за 20. Така, и каде може да се вработат, што да студираат, и сето тоа беше на глобално ниво организирано. Кикснавме на некои нивоа, битни нивоа. Вашиот живот мириса на книга, така гласи вашиот подкаст, кој што верувам многу од гледачите имале прилика да видат нешто, да слушнат нешто, да се информираат за нешто и секогаш да се инспирираат да прочитаат книга повеќе. Колку овие млади генерации на кои им предавате сакаат да читат книга,
која мириса, книгата си мириса на печат, си ја има она неспоредлива убавина од тоа да читаме ние од најскапиот таблет или лаптоп или да седнеме во електронско издание, да си ја пребараме книгата, да си ја даунлодираме онаа која ја сакаме, но читањето книга не само што ни го збогатува речникот, прави многу друг голем бенефит кој што во минатото за среќа кога сите бевме зачленети во библиотека. Да. И гледавме навреме да ја вратиме книгата, беше тоа еден и сосема други вредности ги споменавте и вие, но колку читањето книга е, да кажам, во криза? Да. Читачката криза е вака глобална, веќе се чувствува и кај нас. Сите гледаме дека се повеќе генерации доаѓаат кои недостаток на читање книги веднаш го пројавуваат со недостаток на јазични единици, на зборови, на реченица им е тешко до крај да ја изразат и сето тоа е поврзано со книгата. Не можеш да зборуваш ако не читаш, ако не читаш, не зборуваш, не можеш ни да пишуваш. Инаку мирисот на книгата е она што го промовиравме преку госпоја Леда Стефановска, тоа беше низина идеја Adverbum, издавачката куќа, низиниот тим, да покануваме гости кои се поврзани со книгата и како автори, како писатели, сите можни жанрови, научни книги, белетристика, помлади и постара генерација, за да промовираме книгата, низиното височество на книга, единствениот предмет кој мирисе на човек, мирисе на човечка пот, на прсти, на кожа, на солзи. Тоа е таа димензија која е буквално космичка. Не можеш да не се споредува читањето електронски со книга во рака кога ја држиш, па можеш да подлечеш, да имаш интеракција со неа. Децата се навикнати на визуализација и сега кога ги гледаат и игри или било какви информации на компјутерот кај што им излегуваат разни флешови, не знам, светлосни ефекти, звучни ефекти, тешко им е да се концентрираат на црно-бела техника, нели бел лист, испечатени црни букви, веќе не им е предизвик да читат, барат некоја енергија адреналинска кога се чита и тоа на мене што ме плаши, потенцијално таа вештачка интелигенција да не влезе кога не треба, исто како што влезе демократија во Македонија кога не треба, па еве што ни се случува во име на демократијата, на масовна невоспитаност. Така што се обидуваме баш да им ја приближиме на децата книгите за да може да читаат. Има се уште деца кои знаат да се дружат со книгата и тоа се гледа, но се помалку да ги изброиме на прсти. За жал, да. За жал. И кај нив се гледа сосема поинаков однос, затоа што книгата е мало волшебство. Да. Кога ја читаш книгата, не сфаќаш дека таа тебе те прочитала и те води. Се што може човек да прочита во книга, не може во текот на животот, во пракса да му се случи, затоа што книгата е таа што те води низ сите работи кои му се случуваат на некој друг. Ние треба да ја преска спонтано кажавме камо среќа да можеме да учиме од тугите грешки. Да. И па преку книгата можеме да научиме тугите грешки или ликови, тоа што не треба да го правиме за нас. Да се потрудиме и ако ги препознаваме пораките кои што ни ги распакува секоја една книга поединечно. Пред нецел месец издадовте еден прирачник кој што се надоврза на еден телевизиски проект, се однесува на прирачник за сексуална едукација. Како најде најмладата публика, особено вашите ученици? Како беше фидбекот? Еве сега го кажам дека се вика прирачникот сексуална азбука на ваков свет празник, 24 мај, пуританците веднаш ќе кажат како што поменав со мицата на Ал Пачино, на еден ваков празник зборуваме за сексот. Да, прирачник или еден, како да кажам, како што кажа професор Сашко Прокопиев, еден од рецензентите, азбучник, прв азбучник на македонски јазик кој произлезе како резултат од оној мој обид на македонска телевизија 2011 да пласираме еден медиумски проект кој имаше едукативно забавен карактер со еден тим. Јас ги нарекувам онака баш волшебен дрим тим. Ете да искористам ја англонизам. Професор доктор Викторија Вуевиќ, Славица Арсова, Горан Димитров, Сотир Ставридис, па се приклучија онака многу доктори, професори, професионалци без кои немаше да помислам да водам ваква емисија. Секако претходно начитана, прочитани книги, почнувајќи од лексиконот на дедо ми, сексуален лексикон, првиот од 61 година. И дојдовме до, ја завршив таа емисија на македонска телевизија од здравствени причини. Стасав до буквата Р, разврат и се разболев и не можев да продолжам. Баш сериозно се разболев, тоа ми беше звоно за тревога дека сум претерала, треба малку да кренам мрачна.
Потоа проложи благодарение на порталот Човекот пред се и Трифун Костовски и неговиот тим да се вопишува на везија, стасавме нели до Ш, Леда Стефановски се допаднати и таа рече јас сакам да отпечатам книга. Имам печат и слободна, немам амбиции никакви. Се во свое време. Така, затоа што ниту сум писател, ниту имав потреба да пишам книга, меѓутоа ете се отпечати книга, и оно што ме радува дека ние имаме прв. Ова е наша книга заедничка, значи нема моја книга. Затоа што внатре има изјави од многу драги луѓе кои биле дел од емисиите, од изјавите кои ги пишував колумните на порталот Човекот пред се и може да се чита од сите можни страни како хазарски речник од А до Ш. Промоцијата беше многу интересна. Првата промоција во култното Ван Гог кафе, каде што беа Игор Џамбазов како промотор, Александр Прокопиев и Катерина Шехтанска, баш беше интересно. И тоа е целта, да читаш работи кои ти се непријатни на прв поглед, меѓутоа на еден забавен, духовит начин, да не ти е незгодно кога го читаш. Ето тоа беше целта. Да, доста се читаше и доста симпатично, барем јас како публика го примив и верувам дека така го прими и останатите, особено најмладата публика, онаа која ве обожува на часовите. Времето ни е многу кратко и жалам што нема да можеме многу да си го пролонгираме овој разговор, но сигурна сум дека на некоја тема повторно ќе говориме. На самиот крај, лесно ли е да се биде жена во Македонија која патем истовремено е и убава и паметна и секогаш подготвена да се стави над ситуациите? Ова не е уште женски век. Сите сме почувствувале дека не е време кога жената онака баш има потполна слобода за било какво изнесување во јавноста. Јас нешто на себе, на своја кожа не забележувам некој товар, иако знам понекогаш да се судрам со нечии туги предрасуди. Стигме, па ми е непријатно и неправди, па знам некогаш да изреагирам и тогаш се едно пишувам. Ние жените самите го правиме тоа, значи ние жените мораме се држиме. Мислам дека мажите повеќе некогаш знаат да не почитуваат отколку ние сами себе си. Треба да почитуваме нашата различност, нашите судбини, нашиот изглед, нашиот израз. Добро што сме различни. И не треба толку да го користиме јавните медиуми за меѓусобно озборување и наоѓање мани во туѓа манџа, во туѓа тенџере, во туѓа спална. Никој никому не сме да му суди на овој земен свет, па и на оној свет има некој кој ќе не суди на крајот сите, и затоа на сите ни треба љубов. Љубовта е таа што може да ни ја даде таа добра енергија и да си ја сакаме сопствената и туѓата судбина, да ја прифатиме за да не страдаме. Секош го кажувам филмот Убавините на пороците од минатиот век, нешто што се случи кај нас во Црна Гора, кога жените го поддржуваат сопругот кој е изневерен и кој жената казнува со тоа што таа меси погача ноќта, ја става на глава, кога тој главата ја удира со токмак пред очите на низините сестри, мајки, соседки кои исто така таа сина беше во убавината на порокот. Мира Фурлан, женското неверство и машкото неверство се уште имаат разлика. Жена разведена и маж разведен дури во така и во пежоративен не се третира исто кај нас на нашите простори. И тоа се работи кои мора да се надминат. Имаме следна тема за некое следно дружење. Многу ви благодарам што ова утро бевте наша гостинка и што мотивиравте многу жени и што им го разубавивме ова празнично предпладне.